На границата на Ќафасан меѓу Албанија и Македонија стапи на сила едно застанување и една контрола, со што се олеснува движењето на луѓе и стоки со многу поедноставни процедури. Сега сите граѓани и трговци од двете земји ќе имаат само едно застанување на овој граничен премин, каде ќе има представници од двете министерства за внатрешни работи. Премиерот Димитар Ковачевски рече дека ова беше неопходно за овие две земји повеќе од еден век. Половина век фалеше помеѓу Албанија и во тоа време Македонија. Меѓутоа денес се тоа е минато и денес ние представуваме пример како треба да се однесуваат две соседни држави. Со ова се олеснува работата на 11.000 компании од нашата држава кои се ориентирани кон извоз, кои се ориентирани кон трговија со други држави. На овој начин овозможуваме полесен пристап до пристаништата во Албанија. На овој начин овозможуваме полесен пристап и до туристичките места во Албанија. Во текот на првата половина од годинава преку овој граничен премин, поминале 770.000 граѓани и над 352.000 возила, изјави албанскиот премиер Един Рама. Според него, само едно застанување на овој граничен премин ќе биде поповолно за сите. Он дуа шумто шпресој, ќе те дуа министрит е брончме, дот калојн на ње тедер нивел në këtë periudhë piku të sezonit, por pastaj edhe në të gjitha sezonet e tjera verore, për të bërë kalimin pa kontrol, apo më sakt me kontrol të rastishëm të makinave të targuara Republika Shqipërisë dhe Republika Maqedonisë Veriut. Në mënyrë që edhe më shumë të lehtësohet qarkullimi. Вице-премиерот Артан Груби го нарече голем ден во поглавието на двете држави, како рушење на бариерата меѓу двете држави и олеснување на движењето за сите. Кременистер, нук ка зе мат букур се башкими. Дhe сот кът по ја реализојм башкаришт, дhe вртет ме бën шумë të лумтур. Ка диса дит që ky kalim kufitar po funksionon tashmë dhe qytetar të dy vendeve tona po më shkruajnë, po më thrasin telefon, nga knasia kure përjetojnë që nuk ka kufimi disnesh, që tashmë ka vetëm një kontrol. One Stop Shop dojde kako projekt na Otvoren Balkan, со цел да се олесни и избегне долгото чекање на граничните примени на соседните балкански држави.